Добре, да момци, девеки, и да се болиме денес дека нема да ми остават батериите, бидејќи е тве најдо батерии за бројато апаратче тука што ме снима. Денес, кога што може да приметите, имам други слушалици, кога што може да приметите, тука можам да имам микрофон. Извинете, малце, не знам, може би беше много гласно и тук на пушите. Поврзав кео спанот, кога што може да видите сега, можам да ви правам муавет и во различни ефекти, можам и да ви ставам ехо, такви луди работи можам да правам, можам, пример, да... Да звучам вака и можам исто така... Да звучам и вака, можам и секакви ефекти да правам, значи може... Свашто да правам дола. Океј, бидејќи премногу се дечиња на мојот канал, и затоа сакам да ви направам сега една како песничка. Сигурно знаете песничката е од Боб Марли, бидејќи таа е увежба. Како веќе? Немаш да престанеш кога се смееш. Да бидам сериозен и да пробам да снимам нешто. Вак, те изгаси. Моментално... Ова ми е такт, да речеме, бидејќи во секоја музика треба да има такт. И ова како е темпо. Чекай, само има влак на интелект, ќе ја спава. Добро, можам да почнам. Само момент. Е, си направим друг так. Ово е сега вокал е снимен во ова, кој што може да слушате во исто времено. Ова сега што го направим, го снимам. Значи ги снимам јас звуците, потоа ги спојам во едно и пробам да направам една како песничка. Ова се вика терца. И сега овие два звука. Овие два звука ги префрли во едно, значи ги снимам двата во едно, затоа што можам да снимам 4 банки. И ако снимам сите 4 ке нема, можам да додам друг звук. Да снимам нешто друго. Да си го вратам тема. Ова е бас линија. Ова е специално видео што сакам да го направам. Време е да му додадеме ритм, така? Спереми се. Ехо.
He's a little song I wrote. You might try to sing it, no, don't worry. Be happy. Yeah, like in this life we have some trouble, but when you worry, yeah, you make it double. Don't worry, no, just be happy. Yeah, be happy like me, like do. Don't worry, do. Sada nam uživavte, ovo je samo kako malo intro, sada nam ne se lutite što nema poveke, ali ovakvi, znači, како што снимам сега песнички, ќе може да ги гледате на Twitch, каде што наскоро ќе имам лайвстрим. Ќе може да нарачувате во чатот песни, пример, од Сладка Ристика, од, не знам, од Тони Зен, од, не знам кои ви се обилени таму песни, Сел, Мел, некој странски пример, да речеме, са нема кафа на моја судбина, пример. Се шал. Се надам, момци, живовте, девојки. Се мешам цело време, момци, викам. Нема врска, сега му живавте, продолжите да ме следите, ќе има повеќе видеа, ќе најавам кога ќе има лайвстрим, значи не знам сега точно прилика време кога ќе има лайвстрим, али ви не знам како да ви кажам, ајде ќе најавам, не можам сега да ви кажам утре ќе има, заутре ќе има, затоа што не знам јас кога ќе бидам слободен. Сега му живавте, бакнете лайк на видеото, стиснете subscribe и се слушаме. Се слушаме и... Се гледаме во наредното видео. Муа! Дойдоје!